Sve zaboravamo, imam za živčani pesmi sa gamotrije. E, da mi ih dadiš, da. Da ih prosto diraš. Da, odlično. Ti je zelo stoče pomesti se, ja stavim se. Ti, znači, и настадо. Вели ме ние, голем е човек, колко што има пријатели, другари, познаници. Навистина е голем нашиот почитуван Мендо Димовски, и по срце, и по душа, ако ни е мал со раз, да ни е жив и здрав, ама е голем човек. Малку на негова шала да се ослободиме. Благодарам. Денов е убав. Да започнеме со настадо, како што знаеме сите, виновникот кој не собра денеска на овај ден спроти големиот наш празник 11. октомври, да ни е честити празникот, да се дружиме и да слушниме што има да ни понуди почитуваниот Мендо Димовски. Значи, добредојдовте на промоцијата на новата стихозбирка. Ова е едно од името на Мендо Димовски, од моје име. Стихозбирката е Гласот на земјата, авторот е Мендо Димовски, новинар, публицист, колумнист и писател, кој посебно стана познат и се афирмира во пошироката јавност со пишувањето колумни во Слободен печат. Гласот на земјата е трета негова поетска книга, која се појавува токму во ова време-невреме, кога е потребно и из поезијата да се каже вистината и да се слушне гласот на граѓаните во чие име не годува и повикува авторот на непокор за спас на обстојот. Своето чекорење низ писателството авторот го започнува во 2013 година со истомената книга «Чекорење ми животот», кога потоа брзо настануваат уште 7 негови книги како животни приказни и сведоштва поврзани со настаните што ни се случуваат. Сакајќи да привлече повеќе читатели и љубители на пишаниот збор, Мендо Димовски 2020 година се обиди да докаже дека успешно може да се носи и со поезијата, која изгледа и за него беше спонтано откритие. Со новата стихозбирка «Гласот на земјата» го збогатува своето творештво со поезија, која кај секого создава трепет, немир и неспокој, но и поттикнува ангажирање во чувањето и одбраната на нашето постоење. Уште да кажам, авторот е полковник во пензија, кој не може да се одвои од писателскиот порив и создава творештво од непроценлива вредност. Во негово име уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам добре дојде и пријатно да се чувствувате. Сега го поканувам рецензентот на книгата, господинот Мишо Китановски, познат новинар, писател и литературен критичар, да ја отвори промоцијата. Поверете, господине Китановски. Почитувани, нека ни е честит денешниот ден, 11. октомври, денот на востанието на македонскиот народ. Гледајќи ве вам, почувствувам, надвор од објавената рецензија, да го кажам овој мал говор. Со били мугри на Кочо Рацин, што излезе 1939 година, се темели современата македонска поезија. Со збирката песни на Ацо Шопо, што ја славиме 100 годишнината од неговото раѓање, што излезе во октомври 1944 година во Куманово, второто издание во Белград и третото издание во Штип, всушност продолжи одот на современата македонска литература. Уште не усвоена македонската азбука и уште не усвоен правописот на македонскиот литературен јазик, излезе книга, третата книга на Блаже Конески, трета книга поред на Блаже Конески со наслов Мосто, четврта книга беше книгата на Славко Јанески, Крвава низа, во која е поместена песната во Тиквешко негде, во некое село, и од нив подоцна
По усвоивањето на македонската азбука на 5 мај 1945 година и на правописот 7 јуни 1945 година, всушност тргна величието на современата македонска поезија и вкупната македонска литература. Го направив свесно овој краток момент, за да ве убедам дека првичните песни во Македонија, што се родије после ослободувањето, односно со одот на силно светнатиот ден на Кочораце и со одот на сончевата колона на Блаже Конески, се разви, расцуте, рашири и стана светски позната современата македонска поезија. Ве убедувам дека првата деценија сите автори што припаѓаа на првата генерација покрај Словенадиле, исто така и Лазо Каровски, Гого Ивановски, Срго Ивановски, пишуваа поезија за татковината, татковинска поезија, родолюбива поезија која што го храбреше народот, не само во војната, туку го храбреше народот и за изградба на слободна македонска држава. Уште еднаш повторувам, го направив овој вовед за да ве убедам дека потоа во македонската современа литература настапи еден силен чекор кон современата светска литература и како да се под наводници подзаборави родолубието и татковинството кон својата држава и кон својата мајкомина. Појавата на Мендо Димовски може да ја сватат едни како натурена, други да ја сватат како доаѓање во вистински час на неговата поезија и трети можат да ја прифатат, да ја понесат и да ја чувствуваат како да е составен дел од нив. Мендо Димовски не исприпаѓа на онаа мисла на големиот руски поет Мајаковски, кој што пред еден век рече, ќе дојде време кога сите луѓе ќе пишуваат песни. Напротив, тоа време дојде во Република Македонија, но само Мендо Димовски се одделе од широкото поле, од многобројните секојдневни изданија на самиздат книги, за да ни покаже и да ни докаже дека неговото чувствување на татковината е резултат на силните емоции што владеат со него и на се она што сака да ни го каже и да ни го порача како поетска порака и изрека, како мисла и како татковинско чувствување дека татковината не само што се брани со љубов, туку татковината се брани и со македонскиот збор, и со македонското чувство, и со непрегледната и успешна асоциација за убавините на нашата татковина. Мендо Димовски во оваа книга се представува како зрел автор, чии стихов, искрен да бидам, во некое друго време, безмалку повеќето од нив ќе беа дел од страниците од штанките. Но бидејќи ова е време, не време, кога ми се обезличуваме, не по своја желба и не по своја намера, Мендо Димовски ни го повраќа, ни го враќа, ни го праќа своето чувствување, својот незаборав, својот непокор и својот голема љубов, дека татковината треба бескрајно и вечно да се сака. Не би издвоивал стихови, ќе имате прилика да ги слушните, но јас само ви порачувам. Мендо Димовски е единствениот што во третиот милениум, во 21 век, за разлика од првата генерација македонски писатели, пишува родолюбива, татковинска и мајчинска поезија. Тоа е доволно за еден човечки живот. Критичарите ќе го вреднуваат вака и вонака, но тој искрено
самоцелно и само за себе, си има освоено едно место, што искрено со објавените негови поетски збирки им му припаѓа само нему. Да бидам на крајот доречен. Од сите три збирки песни на Мендо Димовски со солиден избор може да се направи роман во стихови за татковината и исто така може да се компонира поема за татковината. Ви благодарам, ви посакам. Се лепо. Ви благодариме и ние вас почитуваме, господине Китановски. Продолжуваме понатаму. Се познаваат вика јунаците во маката, така и наш главен јунак е денеска господинот Мендо Димовски, како што искаже и неговиот рецензент господинот Китановски. Неговите емоции извираат на хартија пренесени, со чувствата силни за љубовта кон својата татковина. Едно парче е наречена татковина и треба да си ја сакам и да си ја чуваме. Во песните на Мендо Димовски има многу метафори, многу асоциации, многу директни кажувања и окажувања. Неговата мелозвучна поетика е закитена со ненаметлива ритмика и здрава критика, со полемика и логика, со романтика, динамика и символика. Во неа има многу прашања, чудење и неспокој, многу трепети, немири, но и силни воскликнувања. Последната песна од овој циклус ја вградува во корицата на збирката и прашува. Каква е ова измислена имагинација и нова навигација за европеизација? Каква е ова невидена партизација со корупција и криминализација? О, времиња луди и бремиња чудни! О, земјо моја и луѓе будни! Има ли вистинска правдина и каде отиде нашата убавина? Но ќе го запали некој фитилот и прв ќе го понесе факелот. Македонио, имаш уште млади борци, храбри јунаци и своји херои потомци. Неговата поезија извира длабоко од душата и чувствата на луѓето, а инспирирана е од нашите најпознати револуционери и великани. Токму со нив, со татковината на Конески и мудрите мисли на Делчев ја отвора стихозбирката. Нивните дела и имиња се вткаени во повеќе песни, а за Делчев составе епев и две песни во акрости. Но да почнеме од почеток со песната за збуката во акрости, која му е посветува на Конески, а ќе ја прочита нашата поранешна спикерка, новинарка и уредничка на странска програма, магистер Лилјана Стојуковска. Повелете, господи. А збуката? Искрено на Блаже Конески. Аманет наш за збуката постои. Букви 31 што брои, во акростих и римат сврсто стои, гордо пркоси за навек да обстои. Древни букви од времињата стари, гердани со низа зборови ни дари, Евангелие Христово со чувари, живот земен и вечен ни подари. За блескот и зборот македонски, дзвекна дзвекот епски поетски, избразни јазичен код конески, јасновиден пат идентитетски. Кој бесрамно пред тебе стои, лажно семе сее да не подвои, љубов ни зема да не освои, мир ни руши да не посвои. Никој твој не сме да попушти, ни њето и други букви да напушти. Оти се раѓаат зборови насушни,
против сите луѓе непослушни. Род раѓаш земјо, Авер испраќаш, со љубов нежна возвраќаш. Ти, мајко, мир да секаде шириш, ќар и лек немаш да се смириш. Убавино желна во пекол се стави, фосилна остана не се исправи. Христос грст мудрости остави, цветин венец мироносен ти стави. Чемер на земјо, чемер те мори, џрџаш јадови од ноќи до зори, што говор чуваш од злотвори. За чемерот, за јадовите, за судбината. Тој го чувствува чемерот. Ги голта јадовите, изборува, пее за судбината. Авторот кажува и понатаму во разбирка на песни, во песната «Нова апокалипса». Со какви мисли си обвиена, занесена, понесена и опиена? Со каков превес си прекриена и оставена како чаша испиена? Од каков зол дух си напоена, измамена, заведена и занемена? Од кого си раздвоена и разалоена, за полесна да бидеш освоена? Кој земјо те бами, има ги осуда? Кој те краде, те граби и разнесува? Кој повторно апокалипса јава, те залажува и пранги ти става? Славевме и 150 години од раѓањето на Гоце Делчев. И авторот по тој повод напиша песна во акростик пред споменикот на великанот Гоце Делчев, во која ги искажува чувствата при обдавањето почит на великанот. Всушност така великанот ја именува песната, а емоциите на поетот во тие мигови ќе ни ги пренесе нашиот познат актер и режисер Душко Ѓоргиовски. Повелете, господине Ѓоргиовски. Најнапред честитки до господинот Мендо, идрак мој пријател, по повод промоцијата, и благодарност што еве и мене да вклучи во екипата да помогнам во оваа промоција. Благодарам. Пред тебе, Делчев, стојат македонци. Пред истрајни борци и своји следбеници, емотивно, со почит нови страдалници. Демнети од демони, туѓи поданици. Светилни ти остана наши светски, преродбеник и јунак, паметник епски, овенчан со мудрост и мисли европски. Македонски борец и деец, вистински, единствен столб и браник исконски. Никнат нов Николец од живот робски, израснат во голем подпор апологетски, кремен камен во темел таковински, олтар изграден на прагот патриотски, трибун и великан наш безвременски. Немо со возмес и јас пред тебе стојам. Апостоле, твои мисли и пораки боја. Врат се спев, држам и стихови роем,
епилог за Спас Баранда постојан. Ликот твој ме бодри против овие орди. И заветот за обстој, што не прави горди. Клетви, клевети, клетви со лажби, кражби. Абсурди и заблуди за нови распродажби. Народот не може мако терор да издржи. Од тебе повторно совет бараме, треба га за нов поход да дадеме. Громови да треснат, молби да блеснат, отвор за подобар живот да отворат. Црнила во земјата да затворат, Егиска, Пиринска и Вардарска да се спојат. Делчев, животот ни го подари. Единствен сердар на цердари. Лек и лелек за Македонија. Темпириска и библиска родовина, вековна, пеколна благодарина. Благодарен на тебе. Благодарам учителот. Продолжуваме со господинот Димовски, со неговата промоција. Нешто да кажеме за песните негови во книгата, посебно внимание ќе ми се посвети во делот на песни во книгата на нашите иселеници во странство. Тој ја опевува убавината на најмногу судбината што му попречила патот да ги остварат своите желби. Тагата и емоциите што се којдневно им навираат ќе ми ги пренесе реномираната поетеса госпоѓа Лидија Дочовска Павловска преку песната Земјата на срце. Повелете. Најпрво честит ти од мене. Можам да го наречам господино Димовски крал Маринато. Мала, судбината ме одвои. Ме отргна и целосно ме посвои. Со тагата и јадот, насила ме спои. Пранги ми стави за да обстои. Кај ме роди ти кутре мајко родила? Камен да родеше, поплодна ке беше. Помалку сите ке ме оплакуваше и подобар живот ке имаше. Цел живот вака. Со тага патам, солнци ми идат. Кој па да го фатам? Од рај и љубовта ми отиде в крај. Само ти в срце ми остана земјо, знај. Поради ова, авторот го активира гласот на земјата, за да ни останат младите овде и да не тргуваат по својата покорина. Го слушам гласот на земјата и стравот на луѓето од ламјата. Го слушам екот на планините и рикот на стадата во долините. Го гледам паднат цутот од дрвјата и нападнат родот на земјата. Го гледам заодот и крајот на сијајот. Во очајот за обстојот на постојот. Не. Не може да не грее сонцето и некој да ни го менува лицето. За доброто и спасот на породот, силно кејкне гласот на народот. Благодарам. Благодарам, почитувана. Продолжуваме со истата тема пак за носталгијата, за иселеништвото во нашата татковина. Таа желба ја искажува поетот авторот Мендо Димовски, желбата за враќањето на нашите селеници во татковината, низ истоимената песна, желба. Таа била посакувана, како била посакувана, најдобро ќе ни ја кажи и ќе ни ја долови
поетесата Оливера Јовановска, која повеќе од 35 години престојувала во Австралија, а цело време срцето и душата и биле во Македонија. Почитувани, добар ден и од мене. Ви е посебна чест што денес и јас, заедно со вас, сме дел од оваа прекрасна манифестација и се надевам дека ќе направиме радоста на нашиот славеник, Менде Димовски поголема, за промовирањето на неговата најнова поезија «Гласот на земја». Челба. Во пуња страст и младост, обседена со стреќа и радост, опиена со сласт и радост, појдов без грижа и јадост. Млада, со поглед зрачни, отидов во времена мрачни. На печелба во години мачни и останав сама со очи плачни. Сега абер сакам да испратам, не можам повеќе да шепотам, чале барам, тегуби да скратам, што побргу дома да се вратам. Нема мајка, порти да отвори, немам другар да ми прозбори, нема джавор до нашите борби, останаа празни села и градови. Се надевам и знам дека Менде во времето кога пишувал оваа песна не ме познавал, но како да бил и допрел во мојата душа. Преку ова негова поезија, сигурна сум дека ја опрејува желбата на многу наши кои живеат наше од отковината. И благодарам. Продолжуваме со творештвото на Менде Димовски. Тоа е добро познато и на професорот доктор Никола Дујовски, актуелниот декан на факултетот за безбедност во Скопје. Иако тој не учествуваше во рецензирањето на книгата, сигурно нема да му биде тешко онака професорски да даде оцена за поезијата на авторот. Поведете го, господин Дујовски. На вас присутните, мои драги пријатели и на авторот Менде Димовски, кој што некако не навикна во оваа сала на секои две години да промовираме по едно негово издание. Добро, значи работел повеќе, а јас за тоа сум имал само половични информации. Навистина ми е задоволство што и овој пат можам да ги кажам моите видувања за новото издание на авторот, поезијата и особено родолюбивата поезија, секој човек ја чита, ја слуша и ја восприема на собствен начин. Едно е кога дома или во работните простории ќе ги читат овие стихови, а друго е кога ќе имате можност да слушнете како звучат од прекрасните изведби на нашите почитувани поетеси. И навистина сега имам сосема поинакви чувства од колку до утрово, затоа што да, така се чувствува татковината, така се љуби родината и оваа стихозбирка на авторот ја чувствувам многу посилно благодарение и на овој настан кој што звучи подеднакво добро колку и секој стих кој што е делот, гласот на земјата. Авторот на многу умешен и многу внимателен начин напразил својот повеќе пристапи. Акростиховите имаат дополнителна вредност, затоа што се посветени на нашиот великан, на Гоце Делчев, на нашата азбука, но оставил доволно простори за Блаже Коневски, за идентитетот, за диаспората, па дури и за нашиот почитуван Цвети. Има песна посветена и за него, и тоа е вистина убавина, кога во една ваква мала
дека во една ваква мала, сепак многу голема стихозбирка, имате доволно простор и во срцето и во мислите да бидете внимателен за сите што ви значат. За татковината никогаш нема лесни времиња. Да се подсетиме на зборовите на Јане, кој вели дека поробениот се бори за слобода, а слободниот за совршенство. И ние сме денес во такви времиња, во кои што постојано се бориме, и затоа ви благодарам, господине Димовски, за ова ново четиво, кое што може да ни биде подсетник зошто треба да се љуби татковината. Неколкуте песни на крајот ме доведоја до ова да кажам дека вие навистина имате љубов за татковината и затоа можете да пишувате вакви песни. Тој што ја љуби татковината, ќе дава вакви дела. Но тој што има љубов за цел живот, може да даде поезија за многу животи. Ви честитам и со нетрпение за очекувам на резултат. Случувања, Мендо Димовски не годува, но и директно се обреќа до одговорните, при што бара и нуди решение. Неговата загриженост и патриотски изблик се трансформира во повик и крик против ова што ни се случува. Така настана песната «Повик и крик», што ќе ја слушнеме во интерпретација на поетот Горан Анчевски. Поверете! Јас сум некако внатрешно растреперен, само ќе се потрудам да ја додавам песната на вашиот Мендо. Повик и крик. Каква е оваа измислена имагинација и нова навигација за европеизација, каква е оваа невидена резигнација и допуштена опција за прокопција. Со препарација и инфилтрација, партизација и криминализација, со корупција во администрација, нема напредок, нема напредок и стабилизација. И источниот сосед седна на досет, наместо репарација за окупација, почна со насилна бугаризација, а Европа си стои за гаранција. Ој, народе ропски, македонски, исправи се просто мисконски за себе и за своите права вистински, спротистави се еднаш драконски. Го чуваш како доказ врамен за постојот и обстојот стамен и огнот подарен Божји траен за спасение од пропаст краен. Но кој ќе го запали фитилот? Кој прв ќе го понесе факелот? Македонио, мајко, мајчице, имаш уште јунаци, херои своји и храбри потомци.
прочитала. Во поезијата, но и во целокупното творештво, за да остане запаметено од родот и да се зачува идентитетот, авторот посебна грижа искажува кон младата генерација. Во тој контекст ја нагласува потребата за негување и чување на традициите и културното наследство. Но родот ќе остане и ќе обстане ако сите заедно се грижиме за нашиот помладок и за идните поколенија. Таа колекција помеѓу возраста и младоста Мендо Димовски ја негува и изгрижата за неговите внуци, кои му возраќаат со љубов и посветеност кон учењето. Тие денес му исполнуваат желбата да учествуваат во промоцијата со творби посветени на Сакамов. Прва, мразот ќе го скрши неговата 9-годишна внука Лина, која ќе се представи со песната «На сон и на јаве». Повели, Лина. Читам песната «На сон и на јаве». «На сон и на јаве» е песна што ја напишал дедо ми пред да ја најде неговата љубов. На сон... Не знам и не сакам да признам. Колку сакам нечу јо да придам. Облизу да те видам и запознам. Да воздигнам и со тебе да видам. Ме занесоа твоите очи костерни и ангелски погледи нескрутливи. Ме вознесоа твоите желби видливи и немени треперења возбудливи. Ох, колку сакам и најаве да те видам, да те милувам и со тебе да видам, да ги пробам твоите свежи усни рости и припијам твоите погледи радостни. Браво! Своите внуци има поколение кое ќе се горде и со него и му остава во аменат нешто вредно, со кој и тие ќе бидат горди еден ден. А сега збор им давам на Калин и на Христина да се представат со една двојна песна. Ама тогаш и ама се. Повелете. И помисли дека си ти вистинска, ама тогаш. Ме понесе со очи костенливи и топли погледи на мендиви. Ме возеше со бакни желепни и твоите возешки немерливи. Ама тогаш. Ме занесе со твоите зали бисери, намислени како охридски гердани. Со бисери од истишки за љубов и бакни со стајни. Ама тогаш. О, каде отиде таа љубов силна и ја снема таа прегретка милна. Со младоста ми помина и замина и се ја сам си премина. А сега, младешка за нас, тогаш не освои. Со погледи и возишки не спои. Искрена љубов силно не посвои. Ама сега, дали се уште постои? Уште се тука тие очи костенливи, со погледи страстни незамедливи, и возишки сладки од усти целиви, само на мој бакнеше осетливи. Неисчезна таа љубов, не помина. И во возраста остана, не замина, но во целина, ко внуци премина, со радост во старост замилина. Одлично беше се. Мендо Димовски неколку години беше и ангажиран во раководството на пензионерската организација и како заменик главен уредник на пензионерите, на пензионерскиот весник, извинете, но и како председател на Комисијата за културно-забавен живот даде свој придонес
во унапредувањето на пензионерскиот живот. По тој повод, во име на пензионерите сака да го поздрави и да му искаже благодарност председателот на Сдруженијето на пензионери на Гостивар, господинот Нијази Джелили, и му ја исполнуваме таа желба. Поверете, господине. Добар ден! Ги поздравувам сите присатни, посебно господин Мендо Димовски, писателот, што сме дојдени на промоција на книгата и лаке да продолжуваме со промоција на книги, поради што кога сме заедни сме силни, кога сме без разлика на националност, боја и вера. Јас сум председателот на Сдруженијето на пензионери од Гостивар, Нијази Джелили, кој ги имам и водим 8.000 пензионери од три општини, од општината Гостивар, Маврово, Ростош и Врачиште. Мендо Димовски го имам запознаен уште во 2008 година. И ето, продолжуваме да се дружиме уште сега. Мендо Димовски, значи, произведува книги, промоцира книги, пишува. Луѓето што пишува и чита, не старува или активно старее. Значи, книгата и читањето са храна за психика, за мозокот. Додека за здравје, за телото, имаме други храни. Значи, тие са карбохидрати, маслоците и протеини. Тоа значи, имаме два вида храни, а па овој е најпочетлива и сакав да подсетува дека добите на животот са младоста до 27 години, од 27 години, значи до 65 години е зрелоста, а после 65 години е староста. И ако Мендо Димовски на третата група староста, значи ипак паметот не му попуштало. Поуште е реактивен и значи умее, успее, значи да пишува книги. Значи не е појавено болеста склероз да се борави. Ја му посакувам да продолжува на ово темпо, на овој начин, уште многу години да го имаме меѓу нас. Нека се гордее Македонија, што има вакви луѓе, паметни луѓе, што пишуваат. И ако нас не нема, ги има книгите наши, што нашите поколења во иднина ќе прочитат и што реков, ќе ми им биде лек, храна за мозок. И затоа, го посакувам на нето, да продолжува и понатак, а на сите вас ви посакувам здравје, тот живот и среќа во животот. Ве благодарам, така не. Почитувани присутни. Јас зедов збор, но како да ми го одзедовте зборот. Бидејќи ова што сега моите промотори го кажа, дали можам јас уште нешто по-добро тоа да кажам? Не можам. Сакам, пред малку ми се случи кога отиде рецензентот, една убава работа, јас му се заблагодарив. Не вика, немој. Немој да ми се заблагодаруваш, него тоа си ти. А јас сакам да ви кажам, не, јас не сум јас, него тоа е гласот
на земјата, гласот на народот, на луѓето, тоа е вашиот глас. И во тоа име јас ве поздравувам и тој глас очекувам уште повеќе да биде погласен. А јас што го пренесувам? Бидејќи официјалното време истече, не сакам јас многу да кажувам, одстапувам од мојето сценарио. Сакам да ви кажувам за Леви Фром, за оптимистите, песимистите, за позицијата, опозицијата, но да не загазам. Сега сакам, всушност, бидејќи ова е поезија, и јас нешто да кажам, да некоја моја песна, иако искрен да сум, до сега сум научил само две песни. Не ги знам моите песни затоа што некако се слични, а различни. И ќе те заведе некој збор, нешто што мислиш дека тоа требаше да го кажеш, меѓутоа ќе испадне нешто друго. Например, стои или обстои, или постои, или и така натаму. Рецензентот ми вика, кога ја завршив книгата, како да ти недостасуваше една песна. Па каде сега да ти најдам јас песна? Си викам, малку се ослободив, се олабавив. Но ми текна одеднаш нешто така, некој извод ќе се активира. И напишав песна, си рекува, песна за земјата. А бидејќи сите мои песни се инспирирани од нашите великани, посебно во ова стихозбирка од Конески и Делчев, и така некако таа песна ја поврзав со нив. Песна за земјата. Како Конески, што те означуваше, и твоите граници ги назначуваше. Со Аманет, името да ти го чуваме. А што чувавме? И што зачувавме? Како Делчев, светот што го разбираше, и твоите маки и страдања ги покриваше, односно запираше. Еве, и тука има. Да човек може да размислува, нели? А во тебе грубо и длабоко навлезе раѓа, те разјадува, те разделува и те прави туѓа. Кој земјо пред врата се уште ти стои? Кој те мами, те гази и судбина ти крои? Кој те оценува и ти го обзема постојот? Кој те отуѓува и ти го презема постојот? Љубена моја, колку сакам да те опеам, колку убави стихови за тебе да слеам, за да бидеш сретна, весела и вознесена, а не занемена, разземена и разнесена. Благодарам. Колку се да поведете на еден скромен коктел доле во фоајето. Благодарам што дојдовте и уште еднаш сакам на сите да ви се заблагодарам што дојдовте во толка број, а посебно благодарност искажувам до моите промотори, сега да не ги наведувам, сите се беа прекрасни. Голема благодарност, голема, голема. Не може, знам дека нема да можеш да го знам.
Да, отлично. Ти е едно столче, помести се, и аз ставам. Ти, значи...